Од овој викенд стартува новата надпреварувачка сезона во првата македонска фудбалска лига. Генерално штипскиот праволигаш Брегалница имаше успешни летни подготовки со одигрување на неколку контролни надпревари, а тренерот на штипските сини Илчо Ѓоргиевски за Емнет телевизија изјави дека амбициите на клубот ќе се видат по одиграни 4 до 5 кола со оглед на тоа што се работи за сосема нов состав. Па добро, поминавме добри подготовки, можам слободно да кажам. Значи, немавме повредени играчи, со исклучок еве на последнава недела кога заради стомачен вирус не тренираат 2-3 фудбалера. Значи, освен тоа, остарациот тек од подготовките ги поминаа во најдобар ред. Одигравме неколку надпревари, од кои што сум генерално задоволен. И очекувам спремни да влеземе во првенството и во утрешниот натпревар. Амбициите ќе ги видиме после 4-5 кола, затоа што и другите екипи имаат доста промени во играчките ростери. И не знаеме со каков квалитет и во каква форма ќе влезат во првенството, така што очекувам да помине тој 4-5 кола, па да видиме и ние до каде сме. Значи, како што ви кажав и предходно, оваа недела не тренира 3-4 фудбалери, ќе бидеме на утрешниот натпревар и малку и ослабени. Првиот предизвик Штипска Брегалница го има утре против Академија Пандев од Струмица, екипа која се пласираше на втората позиција на крајот на правенството. Но што може да се очекува од утрешниот стартувачки надпревар во новата сезона? Ние секогаш јас барам од фудбалерите да влезат максимално, значи борба за секоја топка. Ќе играме сигурно нападјачки, ќе нормално очекуваме полен резултат. Надпреварот Академија Пандев Брегалница е утре со почеток од 17 часот и 30 минути.